Вие гледате дека Радовиќ станува све попуст, си одат луѓето, си одат млади луѓе, немаме концепција, само зборуваме и ветуваме, но немаме концепција како да ги задржиме младите луѓе. Младите луѓе ќе ги задржиме со вработување и да им обезбедиме пристоен живот. Тој е меѓу последните што може да направи нешто за Радовиќ.